Кочанското здружение Грин ОРГ поднесе барање до Советот на општината за распишување на референдум за граѓаните се изјаснат дали се за или против изградба на мини хидроцентрала на Мала река кај Брана Градче. Иницијативата ќе помине на седница, но предлагачот треба да достави 7000 потписи, што е 20% од граѓаните на Кочани, информираат од општината. Значи, во колку со законот е предвидено таква иницијатива да биде прифатена, ние како локална самоуправа секако дека ќе ја прифатиме и ќе ја поддржиме, меѓутоа и обратно. Распишување на референдум екоактивистите бараат со образложение дека не е организирана јавна расправа, со што на граѓаните им е скратено правото да го искажат својот став. Од Грин ОРГ објаснуваат дека ќе го следат примерот на активистите кои се против изградбата на рудници во јужниот дел на државата. Доколку го избереме вториот начин за распишување на референдум преку здружението, доколку тие не го изгласаат ова барање за распишување на референдум, тогаш ние ќе бидеме должни најпрвин да собереме 100 потписи од граѓаните, па потоа 10 потписи од гласачкото тело на граѓаните во град Кочани. Освен за во Кочани, инвеститорот ДИС Енергија има добиено концесија за изградба мини хидроцентрала и во Пробиштип. Од Грин ОРГ објаснуваат дека на сметките на двете општини на име концесиски надоместок се легнати по околу 20.000 евра. Во петокот премиерот најави дека ќе се испитуваат сите концесии, посебно оние кои се во заштитни подрачја и каде што не се почитувани стандардите.